Почитувани, упорно избегнувате да воспоставите атмосфера што ќе ја развие праксата и доктрината во делот на правата и слободите. Впрочем, тоа ви е основната обврска, заштита на слободите и правата на човекот и на граѓаните. Скриени зад сувопарните, бирократски формулации, многу повеќе отколку со издржани правни квалификации, вие сте повеќе пречка отколку заштита на правата и слободите. Според кој ум и разум се водевте во 2016 година, кога во рок од само три месеци донесовте две различни одлуки за една иста работа? Првин, дека не сте надлежни да ја разгледувате одлуката за распуштање на Собранието, а потоа се прогласивте за надлежни. Како некои иницијативи ви спијат со месеци, а други волшебно се појавуваат на дневен ред? Како вашата сопственост е заштитена со Уставот, а во 2017 година ја отфрливте иницијативата за оценување на уставноста на правилата за снабдување со топлинска енергија, донесена од Регулаторната комисија за енергетика, со која беше воведена обврска граѓаните што не користат топлинска енергија да плаќаат паушален надоместок? Или сопственоста на граѓаните според вашиот ум и разум не е заштитена со Уставот како вашата сопственост? Зарем не сваќате дека принципот dura lex, sed lex и суровиот закон е закон, му е истечено времето, дека покрај академското знаење кое можеби го имате, а можеби и не, треба да обрнете сериозно внимание и на елементарните етички вредности? Застрашувачко е отсуството и на двете. Благодарам.